И здраво, дечки, јас сум Давид Орданов. Денес првпат ме гледате фацата и ја денес ќе снимам видео со Петар, со мојот другар Петар. И здраво, еве го Петар Андреев. Да. И денес го пробуваме ова чоколадо, ова и ова. Само не знам како може да видите дека ова малце скроз искршено. Еме и на Давид камерата, буквално се искршено. Но, ќе пробуваме ова последно, затоа што ваѓа сите знаме што е најлепше желје. Српска чоколада. Да, ама нема Декс Рок. Ај прво ова. Мислам дека не многу од вас ви е непознато. Ама и на нас не ни е. Не ни е толку. И сега за прв пат ќе го отвориме. Само ако некад... Де, ќе се... Алалуја! Значи, еве го како изгледа. И сега, време да го вкусиме. Три, четири... Много е благо. Да. Ти што сакате благо, воопшто не го купувајте. Да ти што сакате благо, купувајте. Да, онака осено. 5 од 10. Солидно. Ко милка чоколада. Но многу по-благо од милка. Да. Оцена... Ева ви, како ви изгледа. Оцена 7 од 10. Еве ова, да не го купувате. Оцена 7 од 10. Ајде, оцена 5 од 10. А ти сега која? Ти сега... ова за на крај ви кажам. Зато што ова буквално сите знаат што е. Ева. Не бе, ова со лешникај. Ева е ова. Дај. Ај со лешникај. Ајде. Значи ова била раскопена. И ко се отвора? Тоа беше мојот папагал. Еве го. Чекај. Ју. Добро, не знам дали го видовте. Ко се отвора, бе, ова? Не отвори го. Скинь го. Окей. Еме сега. За тие што сакате баден, купете го. Ја не искам да те... Ова, гледайте колкави коцки буквално. Да. Буквално гледайте колкави се коцките. Како... Се надам нека гледате. Буквално гледајте. Ох! Леле, шо го напиле. Ето полата. Јај. Не ми гледа кото куда ме. Гледайте какво е внатре. Со бело нешто. Не ми изгледа кај толкова. Да. Абе, тој е бадема, тај е. Ти за позор, 4 сад. Ооо! Да! Кај на лутна! Много е кај на... Много ме ти идам! Гадно, гадно, погадно, нема! Оцена 1 од 10. 1 од 10. 10 од минус 10. 1 од 10 за мене. Ево. Сеја ова чоколадо го отвараме. Е, папагалот. Ето ја. Значи... Вако чеко... Се раскапа. Мислам дека видовте на камера, мислам дека се виде. Како... Брат, дали го пробав? Најгадното што чоколада е 1 на 10. Не, буквално. Чекајте, еве кукацки се тука коцките. Земи. Ми се повраќа тоа.
Od toga čokolada ne vikam na David, kuketa. Znaš ja? Prvom da koji ovako ne bi da gano od toga mi stoji kusa tlusta. Isto. Tri. Sedam, sedam i pola deset. Sedam. Na čokolada s ovakvim sorevi. Ovako ga kupite, mislim da kad ne tiješ ojada torevi, će povratat. Tiješ ojadat i tiješ ne jadat, će povratat. I koje mi ostane? Zgmečeno to, najubavo. Čokolada. Najljepše želje. Mislim da kova 10 od 10 je vidim. Da. Mislim, rok čokolada će biti 100 od 10. Da, i Mr. Beast. Fist. E, Mr. Beast ne znam je mnogo. Ovo je bar ima za otvaranje. Tije vtorite se mnogo ubavi, tije plavite. Da. Evo mi, bukvalno, kako je... Gle! Gle ova, gle! Gle, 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 gle! Bukvalno ovako se gledamo, da. Da. Mislim, jak je ovo... Ovo za 7 je najubava čokolada. Ne, vjerujem neka... Kandi, kandi je mnogo po dobro. Što me... Znači, samo se radite kak gledate. Kako čokolado je ovo? Ebe. Što se kocki vede? Znači, sve ne je važno da čiv kanal gledate. Samo like i subscribe. 10 od 10. Za mene je 10 od 10. Gadna ti je! 0 od 10! 10 od 10. Da li stvarno? Sajk! 10 od 10. Za mene je 10 od 10. Možem te zem? Najbolja čokolada. Ovo se? Ova čokolada... Čekaj. Kupete ga pre dobra. Ne dobro čokolada. I ako niste se subscribe-le na ovoj akaunt, na akaunt Tita 2, znači, subscribe-like. Ne važno čip, a akaunt gledate, ako, samo subscribe-like. Ako dojdeme do 10 lajka, ke probuvame... Gritski. Da, gritski ke probuvame. A nije. Se gledame u naredno video. Pozdrav!